Во периодот кога владеат екстремно ниски температури, а снегот создаде вистинска голомразица и непроводни патишта, само иницијативно вработените во јавното предпријатие Македонски шуми подружница Беласица од Струмица помагаат на граѓаните низ населените места во Струмичко. Бидејќи за нив ова е период на намалена работа во подружницата, се одлучиле на ваква иницијатива за да им излезат во пресред на граѓаните. Овде денеска се наоѓаме во населено место Велјуса, каде што со нашите вработени ќе ги прочистиме сите споредни улици кои што се навистина подмразени, има доста мраз и можност за појава на паѓање на луѓето и скршеници. Значи се исчистени улиците до селските гробишта, главните споредни улици, и ова ќе продолжиме да го работиме во наредниот период во другите населени места. Утре ќе бидеме во населено место Добрејци, задутре ќе видиме во кое населено место и ќе направиме нешто кое што мислам дека ќе биде од голема полза за населението во периодов кој што предстои. Моментално од предпријатието ангажирани се околу 30 вработени, а подршка добиваат и од местното население таму каде што одат да помагаат со нерасчистените патишта и улици. Имаме ресурси, ги имаме луѓето кои што навистина се желни за работа. Македонија пат ни излезе во пресред со потребните материјали како песок и сол, и навистина она што го работиме наидува на огромно задоволство од страна на местното население, затоа што навистина се изненадени од нашата добра волја за ова кое што во моментот го работиме. Подружницата за оваа намена користи своји возила и алат. Од Македонија пат ги добиваат и останатите материјали. До сега истата екипа помагаше и во поплавите во Стајковци, како и за сите природни непогоди кои се случиле во регионот. Директорот Михаилов информира дека тие ќе бидат присутни секаде каде што ќе има потреба, а е во согласност со нивните можности.